Јас сум мално дете. Моето омилено прашање. Зашто? Pourquoi? Why? Добар ден, деца! Кое животно сум јас? Пингвин! Да, браво! Зарем не мислите дека сум најелегантното животно? Со вакво крзно, како костим за концерт на еден оперски пејач? Денес ќе учите за мене. Пингвините. Знаевте ли дека пингвините не можат да летаат, иако припаѓаат на групата животни птици? Еве зашто се сметаат за птици. Прво, имаат пердови. Нивното тело е покриено со кратки, густи пердови што ги штитат од студ и вода. Снесуваат јајца. Женките пингвини несат јајца, а мажјаците ги чуваат. На пример, царскиот пингвин ги држи на нозете под стомакот. Имаат клун, иако немаат заби, па така со клунот фаќаат риби. Топлокрвни се, тоест како сите птици, нивното тело одржува постојана температура. И дишат со бели дробови, исто како и другите птици. Пингвините живеат во јужниот дел на планетата Земја, особено во Антарктикот, во Јужна Америка, во Јужна Африка, Австралија и Нов Зеланд. Постојат околу 18 видови пингвини. На овој дел од планетата и не им треба да летаат, бидејќи нема копнени предатори. А храната, тоест рибите, се во морето. Па летањето не им било потребно за преживување. Пингвините некогаш имале предци што можеле да летаат, но со текот на времето тие се прилагодиле на живот во вода. Нивните крила станале кратки, цврсти и слични на перки, што им служат како весла. Телото им е преголемо и тешко за летање, па и да мавтаат со крилјата, нема да можат да се подигнат во воздухот. Кога пливаат, тие ги движат перките горе-долу, исто како птиците што летаат. Само што тие го прават тоа во вода, а не во воздух. Затоа научниците често велат дека пингвините летаат под вода. Пингвините се совршено направени за живот во вода. Нивните тела се мазни и обло обликувани како мали подморници. Имаат и слој масти под кожата за да не им биде ладно. А имаат густи коски, а не шупливи како кај птиците што летаат. Сето тоа им помага да се движат низ водата без отпор. Нивната храна е во морето. Пингвините јадат риби, ракчиња и каламари. А наместо да летаат за да најдат храна, тие пливаат под вода и ловат. Тие се многу брзи, па дури и ајкула тешко може да ги стигне. Еве неколку интересни факти за пингвините како одлични пливачи. Тие можат да пливаат 10 до 30 километри на час. Некои видови нуркаат доста длабоко, а можат да задржат здив под вода 10 до 15 минути. Одлични њуркачи. Пингвините се многу симпатични и смешни. Кога се на мраз, тие се лизгаат на стомакот. Тоа им е побрзо отколку да одат. Толку за нашите пријатели пингвини. Се надевам ви се допадна ова видео и дека повторно ќе го гледате Умно дете со нови интересни содржини. До видување! Довидување, деца! До следното Зошто?